civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Добар ден на уште една панел дискусија на Цивил. Овој пат ќе зборуваме за обштествената одговорност и обштествените промени што можат да ги придонесат интелектуалците, уметниците, граѓанките и граѓаните во промовирањето на различностите и на европските вредности. Со мало задоцнување, сепак, имавме одличен старт со еден видеоприлог кој што покажува како всушност ја започнавме иницијативата почитувајќи направи разлика почитувајќи различностите, порака што на крајот ни ја принесе и нашиот денешен учесник и гостин Перо Арсовски. Од него ќе почнеме и со претставувањето на нашите учесници. Добре дојдовте. Добре ве најдов. Со нас онлайн се и музичарката и хуманистка Кристина Арнаудова. Добре дојде и за Кристина. Како и Дуња Иванова, спортистка, музичарка и активистка. Се надеваме дека во текот на панелот ќе може да ни се приклучи и Агим Пушка, уметник и музичар. За старт на пред да започнеме со дискусија, јас би сакала да го поканам Џабир Дерала од Цивил за да ни ја представи иницијативата Направи разлика почитувајќи различностите, која што се спроведува со поддршка од Министерството за надворешни и европски прашања на големото војводство Луксембург. Џабир, повели. Добар ден и од мене. Јас ќе го искористам овој термин на панел дискусијата на Цивил посветена на одговорноста, обштествената одговорност на уметниците и интелектуалците во промовирање на европските вредности и на различностите, за да можам да влетам и со прилогот во живо, кој издвоено се емитува на Цивил медија, на медиумската платформа на Цивил, и воедно се објавува исто така и на YouTube каналот, односно на видеоканалот на Цивил. Обштествената одговорност на уметниците и на интелектуалците воопшто во едно обштество е од пресудно значење. Уметниците можат да предизвикаат сериозни промени, да покренат маси луѓе во позитивна или во негативна насока. Уметниците можат да предизвикаат помирување, хармонија меѓу луѓето, меѓу заедниците во една земја и можат да предизвикаат покренување на маси кои потоа учествуваат во војни со крвопролевање, со братоубиствена војна, со насилства, какви што не може да се замислат. Тие се почетокот и крајот на секој проект кој може да го замисли некој во кабинетите од кои се раководи со државите. Тие се почетокот и крајот на една добра или на една зла иницијатива. Ние веќе 22 години водиме сериозни проекти, водиме сериозни процеси или учествуваме во сериозни процеси кои се однесуваат на подобрување на животот на луѓето. Тие се однесуваат на подобрување на состојбите за почитување на човековите права и слободи, за мир и помирување меѓу луѓето, меѓу заедниците, меѓу различните заедници, не само етничките во нашата земја, меѓутоа и многу пошироко. 22 години се обидуваме да ја пренесеме пораката за хумани, за добри, за позитивни односи меѓу луѓето, за позитивен развој на општеството и за над се почитување на човековите права и слободи. Тоа не се флоскули, тоа се конкретни примери кои секој од нас ги дава секој ден во работата, меѓутоа и во животот. Се обидуваме да придонесеме кон тоа да докажеме и да покажеме дека мирот, дека почитувањето на различностите, дека почитувањето на човековите права и слободи не се измислени категории или тешки за разбирање филозофски изрази, туку се дел од животот онаков каков што може да биде. Се разбира, уметниците се тие и интелектуалците воопшто се тие кои почнуваат и ја завршуваат секоја приказна која може да биде многу успешна, многу позитивна, меѓутоа може да биде и страотна, какви што сме виделе во
историјата, дури и во непосредното минато на нашата земја. Сме виделе уметници кои влегуваат во машинеријата на пропагандата на диктатори, на авторитарни личности кои сакаат да се стекнат со многу пари, со многу моќ и со многу влијание во општеството преку нечесен начин, со насилство, со поделби, со страф, со несигурност меѓу луѓето. И тоа се тажните примери кои и ние во нашето општество можеме да ги наброиме и не се за жал не се ни малку. Меѓутоа сметам дека многу повеќе, многу подобро придонесоа уметниците и интелектуалците воопшто во процесите за надминување на непријателствата, надминување на поделбите, надминување на непријателствата и поставување на еден позитивен курс за развој на општеството. Токму од тие искуства, токму со тие постановки и ставови, лични примери, ние спроведуваме и уште еден проект, ја покренавме иницијативата минатата година под наслов «Обединети во различноста», оваа година под наслов «Направи разлика», го слушнавме пред малку, «Направи разлика, почитувај ги различностите». Тоа е иницијатива која им припаѓа буквално на сите граѓанки и граѓани на нашата земја и воопшто на сите луѓе во светот. Тоа е иницијатива која ние се обидуваме да ја вградиме во нашите животи, во животите, особено на младите и на децата, за да можеме да видиме еден свет кој е поправеден, похармоничен, помирен и посреќен, се разбира. Има, се разбира, многу детали тој проект. Ве молам да појдете на civilmedia.mk во секцијата Мултикултура, ќе видите зашто зборуваме. Ќе видите многу колумни, многу извештаи, многу содржини кои точно ова го објаснуваат и точно тоа што ние се обидуваме да направиме и денеска, а ќе се обидуваме да го направиме и утре, меѓутоа заедно со сите вас. Благодарам. Благодарам, Џабир. Јас би сакала да започнам со Кристина Арнаудова, ако се слушаме, Кристина. Да, се слушаме. Се слушаме, да. Одлично. Се извинувам за доцнењето, меѓутоа се надевам дека твојата приказна за која што се обиде да ја принесеш и преку видеопораката, како еден сегмент од нашава иницијатива за промоција на мултикултурата и европските вредности, како нели, за изградба на општество кое што ќе придонесе да се почитуваат различностите како предност и како богатство, а не како нешто што би требало да не раздвојува. Моето прашање уште еднаш би било дали различностите во нашето мултикултурно општество се проклетство или богатство? Како гледаш ти на нив и како тие може да помогнат за она што кон кое сите ние стремиме, а тоа е европско општество? Повели. Дали се проклетство или богатство, разликите кои што се карактеристика на оваа наша земја, тие се тоа што ние ќе ги направиме. За жал, во сите овие години, многу почесто луѓето ги дефинираа како проклетство, отколку како богатство. Да место да се фокусираме на тоа што добро може да ни донесат различностите и што можеме да научиме од нив. И што може да придобиеме како земја која што се стреми да стане дел од Европска Унија. Ние мислам дека на лош начин ги искористуваме различностите. За мене различностите, бидејќи, како што некои од вас знаат, некои не знаат, јас сум растена во мултиетничко семејство, каде што дедо ми Јусуф беше турчин, баба ми Евлаинка, и кај мајка ми се вика Междет, и ја викаат Мери. Кај нас дома не се разговараше за тоа кој од каде доаѓа и каков јазик треба да се зборува и дали некој од нас е различен. Дедо ми со љубов зборуваше за Турција,
баба ми со љубов зборуваше за власите, никој со никој не се караше. За жал, не научив турски, бидејќи дома кај нас сите зборуваа македонски, ги славевме сите празници, јадевме и пита во неготино тоа традиционално во недела со свинско. Баба ми правеше баклава за Байрам, и јајца фарбавме за Великден. Значи, за мене сето тоа беше многу нормално. Но во средината каде што живеев јас, тоа беше многу уникатен случај на живење и на соживот, бидејќи се работеше за Неготино, кој што е чисто етнички македонско градче. Јас сум благословена што можев да живеам во едно такво семејство и што до ден денес моите дома ме научија дека луѓето се делат само на добри и лоши луѓе, а дедо ми цело време ме учеше на тоа што го научил неговиот татко, дека крвта е секогаш поквалитетна кога се меша. Тука сакаше да каже дека колку повеќе се мешаат нациите, толку поквалитетни луѓе излегуваат. Иначе, мојот прадедо во тоа време теолог, филозоф, оджа, имал три факултети, а сите негови деца биле женети и мажени со различна националност. Значи, дедо ми беше женет за влаенка, неговиот брат за србинка, другиот брат за македонка, неговата сестра за албанец, а другата сестра во Турција за турчин. И кај нас беше тоа многу нормално и јас сум благодарна што ме научија на тие вредности. Никојаш не сум ги делила луѓето на тој начин. Се чувствував толку богата што можам една ваква приказна да раскажам како позитивен пример и како пример на тоа како се растат здрави генерации. Значи, со зборување лошо за другите, дека некој треба и може да е различен само заради тоа што припаѓа на различна националност, има различна боја на кожата, сака различни работи, јаде различна храна, со тоа само создаваме омраза. И не знам како ете, ние на овие родители, на сите семејства во Македонија, кои што нивните деца ги воспитуваат на таков начин, да им објасниме дека злото раѓа зло и дека само доброто раѓа добро. Дека ако ги воспитуваат на тој начин нивните деца, тие деца се потенцијални мразачи на се што е различно од нив. И не знам како да се направи, но тоа мора некако да се воведе во нашиот образовен систем. Во смисол не на тоа да им го наметнуваме дека мора да се сака, туку просто е мојот син учи во Јахја Кемал и тој учи заедно со во одделението со албанци, турци, англичани, и тие никојаш не зборуваат за тоа дека некој е ваков или таков, си честитаат сите секому на секого празници. И а тоа па делење во нашите државни школи дека албанци треба да учат само со албанци, македонци само со македонци, тоа мислам дека уште повеќе го истакнува и лошо влијае на тоа како децата во иднина се развиваат. И мислам дека е многу убав концептот на училиштето Јахја Кемал, како ги води, како ги воспитува децата, во тој смисол. Ти благодарам, Кристина. Ова е навистина испиративна приказна и позитивен пример за тоа како може да се живее не само во една мултикултурно, односно семејство, туку и како таа приказна може да се прошири во рамките на едно општество. Јас би продолжила со Агим Пошка. Добре дојде. Како сте? Супер. Одлично, мило ми е, драго ми е. Истото прашање и за вас. Како ние во ова наше мултикултурно општество можеме да придонесеме да се почитуваат различностите што ги има, нели, и што се на некој начин, барем за мене и за сите нас, би требало да бидат богатство, и како почитувајќи ги и промовирајќи ги можеме да придонесеме кон општествени промени кои што ќе бидат благодет за сите нас? Ова може би чудно како прашање, во 21 век уште дискутираме за дилеми кои развиениот свет ги решила многу порано. И проективе се финансирано на Европска унија, која е една унија на 10-12 основачки држави кои во минати веќе 4-5 века војували меѓу нив, но сепак најдоа начин да живеат заедно и да креираат заеднички вредности. Тоа е најдобар пример за сите нас да разбереме дека
може би ја не доаѓам од таков бреграм како Кристина, каде што сама го искусила тој мултикултурализм во секој ден, во нивната трпеза. Во моите околности ја сум живел во струја која е мултикултурно, сум учел албански, па после во гимназија македонски, па во студии во Англија англиски и така натаму. И самото искуство ти дава можност да го разбериш светот многу поразлично од тоа што некои жешки глави сака тоа да го третират во нашиот локален контекст. На без дискусија дека ова е едно големо богатство за сите нас, се додека не успееме да го канализираме и да го разбереме искрено тоа што во теорија и мултикултурализмот нуди. Јас предавам во универзитет, еден од предметите е мултикултурализмот и вредностите, примери од вакви вредности се многу низ цела историја и фактот дека уште се трудиме со проекти да наведеме, да ги потенцираме тие вредности, покажува дека може би ќе треба уште повеќе да сме поискрени едни на други и ова да се надмине. Ја во видеоделот кажав дека повеќе од нашите градови, посебно мојот град е град во кој ние живееме, имаме една река и сите живееме покрај таа река, повеќето, нажалост, и со граѓаниве живееме покрај едни со други, но не живееме едни со други. И би сакал дека да разбереме дека по етничка основа не може да го поделиме целиот ова поднебје и ова би била една добра почетна точка и мислам со вакви иницијативи очигледно се надградуваат сите тие вредности и нормално подигаме свеста која многу е потребна, особено сега во овој период каде што поминуваме една голема светска пандемија, каде што разбираме дека големите несреќи не прашуваат за етнички групи, за религиозни групи и натаму, него сите заедно се имаме предизвик заеднички. И нека биде ова уште една порака да искрено го сватиме тоа како една голема вредност и предност за сите ние што живееме во овој регион. И благодарам, Мегим. Ке продолжиме и понатаму со други прашања. Јас ја замолила Дуња доколку уште е тука со нас. Се надевам. Дуња, се слушаме? Се слушаме, да. Здраво. Здраво. Кажи ми, кое е твоето искуство во однос на темата за која што денеска зборуваме, со оглед на тоа дека ти имаш навистина интересни животни определби, ајде, ако може така да се нарече, е од една страна е музиката, од друга страна е спортот, меѓутоа и се активистка, некој кој што се грижи за заштита на животната средина, меѓутоа и почитување на човековите права, слободи, човековото достоинство. Како можеме да придонесеме кон обштествени промени преку почитување на различностите? Како што кажа господинот Џабир Дерала, треба конечно да се напушти она ниво на прифаќање и поддржување на одредени флоскули, односно истите треба конечно да се имплементираат во општеството како едни од најважните вредности за градење на цврсти темели, особено за новите генерации. Затоа што токму тие разлики во цивилизацијските вредности, во културата, во начинот на домашното воспитување, се еден вид на екзотика и на тој начин всушност треба да гледаме на сите тие разлики, затоа што тие разлики, особено еве во уметноста, во создавањето, во креирањето на музичките дела, но и другите производи на културата, се нешта кои ни помагаат да ги прошириме нашите хоризонти, да стигнеме до една екзотика која на вистински начин ќе комуницира помеѓу креаторите и публиката, и на тој начин конечно да оствариме еден заеднички јазик кој нема да се занимава со тоа кој на која етничка група припаѓа, ниту пак некого ќе го интересира зошто одредена група на луѓе се однесуваат вака или онака, односно ќе се напушти таа потреба да се вперува прстот дека одредени прашања во општеството се
всушност заради тоа што одреден поединец со одредено девијантно однесување припаѓа на одредена етничка заедница. Значи во Европа нема воопшто место за такви национал шовинистички призвуци и конечно излегувањето од тие ровови, од тој примитивизам ќе ни дозволи нам и на нашите деца да изградиме едни цврсти вредности во кои тие ќе уживаат како фундамент на општеството. Сметам дека токму музиката, уметноста воопшто, па еве и спортот, се најмокиното оружје за креирање на јавното мислење. Секако дека политичките лидери, за жал, се уште ја имаат најголемата улога во овој сегмент, но сметам дека време е да се напушти сето тоа и дека конечно уметноста ќе биде она која ќе им помогне на сите луѓе да се грижат за суштината наместо за формата и особено тоа преку музиката како еден од највријателните медиуми, што навистина еве во последно време и помеѓу помладите композитори, да речеме, но и оние представници на средната генерација веќе се осмелуваат да зборуваат преку музиката, затоа што конечно сватија дека копањето по старите проблеми и одново актуализирање на некакви примитивни вредности не носи кон никаков прогрес. Така што мислам дека конечно треба сите да прифатиме дека различностите се екзотика и дека нема место за на оваа тема да се зборува и како што рече господинот Агин Пушка е наистина смешно што ние воопшто уште дебатираме и се разговаруваме на оваа тема. Благодарам, Дуња. Господине Арсовски, преку вашето долгогодишно искуство сте поминале повеќе системи, нели, на уредување и сте можеле да видите како функционираат општествата и мултикултурализмот во нив. Кажете ми зошто се битни за вас, еве да речеме, различностите и која е пораката што вие би ја принеле до јавноста во однос на почитувањето на различностите и во однос на тоа како низ годините како личности, особено ако сме јавни личности, можеме да придонесеме да бидеме одговорни кон тоа општество. Благодарам. Не сомнено дека различностите се огромен предизвик и богатство, баш во уметноста и во културата, поради тоа што се збогатува изразот, се збогатува со тие различности, се збогатуваат можностите на уметникот да биде поширок, да биде посеопфатен, да биде побогат. Во историјата имаме многу такви примери, како во музиката, во литературата, во сликарството, познати се патувањата на Пол Гоген, кој што напуштил фамилија, само за да запознае различен свет и остави неговиот цел опус, е познат по неговите слики и неговите дела од Тахити. Познати се исто така големи патувања на француските писатели, Албер Ками поминал добар дел од својот живот во Алжир, во Мароко. Значи, потреба за да се запознае различноста, да се запознаат нови светови, нови размислувања, нови обичаи, нови луѓе, е огромна потреба кај уметникот. Со тоа позната е една цела ера во француската култура, која што е обележена со увоз на различни култури од различни континенти, од различни светови, така да со тоа французите се гордеат, бидејќи ја збогатија својата култура и својата уметност. Што се одесува до должноста на уметникот да биде активен во сите обществени случувања, тука немам никаква дилема.
бидејќи нашата должност како јавни личности, како луѓе во кои што е вперено вниманието на населението, сме одговорни за се што ќе направиме, за се што ќе кажеме, за се што ќе советуваме и мораме да бидеме мудри и внимателни какви последици тоа може да предизвика не само кај младите, туку и кај повозрастите. Та според тоа имам, се разбира како што рече господинот Дерала, има и негативни примери, на тоа се луѓе кои што се водени од некакви други темни мотиви, кои што никако не можам да ги објаснам и мислам дека треба да се земат како лош пример во историјата. Но, повеќето од уметниците се залагаат за еден за откривање на различностите како што е нашата тема, за збогатување на културата и уметноста и за правдата и вистинските решенија и однесувања во општеството. Мислам, познати се ставовите да речеме на еден Емил Зола, кој што прележал и затвор за година дена за својот став во однос на аферата Драјфус, но не попуштил. И тој ден денес се зема како пример како треба да се однесува овај еден уметник да биде одговорен пред општеството. Така да во денешно време сметам дека единствен наш пат не е да се двоиме и да останеме секој во својата различност безбеден, туку безбедноста да ја бараме во откривањето на различностите, во почитувањето на разликите во ова општество каде што живееме, запознавајќи ги тие разлики, и ќе создадеме еден заеднички свет кој ќе го засакаме. Сигурно дека ќе го засакаме, затоа што тие богатства кои што се тука околу нас, не смееме да ги оставиме, неоткриени и незапознаени. Така, вие спомнате едно моје искуство, јас се сеќавам на едно такво време, кога наистина бевме среќни со тие различности. Ние ги баравме, ние ги откривевме, ние прашувавме, ние уживавме, ако влеземе во едно, кој што ме посети Кристина, во едно различно општество, да кажеме, од други националности, па ќе чуеме друг јазик, па ќе видиме други обичаи, па ќе чуеме други песни, друга музика, други приказни. Така да живееме заедно баш среќни, откривајќи ги тие различности. Благодарам многу. Дуња или Кристина, кој еве прашање и до двете, како вие можете и приденесувате од денешна перспектива кон промоција на различностите и нели која е одговорноста која што вие чувствувате на ваши плеќи во однос на општеството и на мултикултурата нели во целост. Да, значи како што споменав и претходно, сметам дека моќта кај уметниците и воопшто кај оние кои создаваат уметност е да ги користат производите на културата како еден медиум. Значи да се обраќаат, да образуваат, да корегираат девијантни појави во општеството и да привлечат кон себе што повеќе публика која ќе им верува. Затоа што единствено на тој начин, затоа што, например, музиката како една уметност која комуницира најблиску и најдиректно со човекот и не само преку сетилата, не само преку емоциите, затоа што пренесува силна содржина. Верувам дека е најмиролјубивиот начин за разрешување на некои тешки обштествени прашања. Јас, како музички изведувач, секогаш и во минатото, но и сега, сум музицирала во најразлични состави, дали тоа биле камерни оркестри, па дури и кога соработувам со одредени композитори, и секогаш сакам да научам нешто поинакво, нешто ново, нешто различно од тоа што јас го перцепирам. Меѓутоа, јас не можам да ги сведам тие разлики единствено на тоа дека некој припаѓа на одредена етничка заедница или се моли на овој или оној бог,
Затоа што ние кога создаваме музика, за нас не постојат граници. За нас е важна во тој момент таа музичка форма, музичка содржина. И сите разлики кои ги споделуваме меѓу себе, всушност ни помагаат подобро да го разбереме делото и истото да го споделиме со јавноста. Ти благодарам, Дуња. Не знам, Кристина, дали е уште со нас? Во ред, тоеш, Агим, истото прашање до тебе? Реално спомнав прво моето искуство како еден од начините да го разберам тој свет и различностите да не гледаме како некој предизвик. Тоа што јас го правам и за кој сум и квалификуван на некој начин во мојата работа во универзитете со младата генерација да се работи. Ја веќе со години предавам и во докторски и во магистерската програма предмет од мултикултурата, од која што се надеваш дека ќе имаш еден директен резултат на тие верувања со кои сум пораснал. А дел од овие предизвици или резултати не може да бидеме од постарава генерација, немам некој предрасуд дека сите се такви, но верувам дека еден од најдобрите начини овој феномен стане нормалност е со помладата генерација. И ја во тоа верувам и еден прост и родителски пристап за мене досега на мојата ќерка во клубови каде кои се мултикултурни, кои има цел спортот, на часови по пијано кои се пак мултикултурни, без разлика кој е професорот или кој е изведувачот или училиштето. Значи, мора со овакви обшти и конкретни примери да покажем прво дека веруваме во тие заеднички вредности. И останато ќе покаже времето колку ќе успе или како уметници, колку ние сме имале некој позитивен пример на цело ова. Знам и од дискусиве што ги имав и со екипа во Цивил, ние се генерално трудиме да направиме една позитивна порака ни се во ова, но и како во многуте од минатото, политиката не ја расипува ова слика. И се надевам дека тие ќе научат многу повеќе од музиката, од уметноста, која е еден универзален јазик и знае да ги гледа работите по-релаксирано и по-реално од тие нивни толкување на реалност. И да се надеваме дека на начинот на кој што ние ќе ги вреднуваме овие вредности или пораката која што вие ќе упатувате преку нали вашата професија до младите генерации кои што за разлика да речеме од постарите генерации ќе бидат поприимчливи кон тие вредности и кон тие учиња, на некој начин ќе се придонесе за збогатување на нашето мултикултурно општество, а за намалување или анулирање на притисокот кој што го врчи политиката или политичките... Притисокот не постои само меѓу етничките групи. Повеќето во ова време на глобализам притисокот постои и во самата етничка група. Нема веќе етнички групи кои се хетерогени, во кои немаат различности, нема културни разлики и така натаму. А самиот начин или пристап што ние треба да развиеме како општество дека различното не е некој хендикеп и дури не треба да имаме лузе дека све ќе биде хетерогено и сите ќе мислиме. И не, веќе омогеноста не постои во овој глобален свет. И како дел од тоа разбирање би требало да има и резултати. Се надевам и јас дека ќе имаме тоа за скоро време. И во таа насока, колку господин Арсовски ги почитуваме европските вредности и нели со оглед на тоа дека тие се стремежат кон кои целиме. Па, јас само би се надоврзал на претходните дискутанти, се разбира дека ние повеќе стремиме кон европските вредности, отколку што тоа го прави политиката, јас се согласувам со колегата дека политиката е нешто што
не се радува баш на овие различности и на улогата на уметноста во, во денесното општество, баш поради тоа што со самата своја природа политиката сака да има што повеќе приврзаници кон својата политика, но уметноста е дежурен критизер. Уметноста секогаш, како што кажа Дерала, она е водачот. Уметниците и големите уметници се тие кои што народот ги следи, народот ги слуша. Тоа се тие мудрости кои што и покрај настојувањето на политиката сите да ги укалпи, да ги придобие на своја страна, се подценети и вистинските луѓе кои оставаат печат на ерата. Така да се согласувам со Агим дека е тоа богатство. Различностите се богатство, различните мислења се пожелни, за да може да се дојде до еден заеднички живот кој што е различен и богат. Што јас би ставил знак на еднаквост меѓу различноста и богатството. Не е тоа гомила на економски богатства, на пари, на различностите се самите по себе се богатство и го збогатуваат твојот живот, затоа што ние сме живи существа, ние парите може да дојдат и да се потрошат, но колку е богат нашиот живот се мери според тоа колку сме доживеале, колку сме пропатувале, колку луѓе сме запознале, колку различни светови сме откриле, колку книги сме прочитале, колку сме среќни со тоа своје богатство во различност. Прашање за сите тројица со оглед на тоа дека Кристина поради други обврски мораше да не напушти. Благодариме многу за нејзиното учество и во иницијативата и на панелот. Како да направиме разлики преку почитување на различностите? Која е вашата позитивна порака до јавноста? Може, се разбира. Бидејќи сега се загреа. Мислам дека единствениот и вистински пат е да ги откриваме различностите, колку и да се мали, колку и да се скриени тука меѓу нас, како нешто непознато, не треба да го одбегнуваме, треба да се стремиме кон тоа да го откриеме, да го запознаеме, да видиме дека на вистина тука лежи нешто, некоја тајна, некое богатство, кое што понатаму ќе не окупира, ќе не открие, ќе не збогати како личност. Со тоа и ќе го засакаме, ќе ги засакаме тие различности, ќе станат дел со кој што ќе се гордееме понатаму. Кој ќе појдеме негде, да кажеме, во некоја друга средина и тие различности да ни се спомнат како нешто што е наш благослов, што вели Кристина, нешто што е наше богатство, нешто што можеме ние да го имаме, да го поседуваме како дел од нашиот живот. Благодарам. Аги? Па јас нема да речам ништо ново. Реално, повеќето добри работи се веќе искажени, но ако може да се опише со еден збор како да се надмине, тоа би било љубопитноста. Колку сме ние љубопитни како музичари да научиме нешто ново, еден инструмент или една хармонска линија, и цело време се импресионираме од тоа различност и од ова нова љубопитност, ако ова може да се рефлектира како некакво огледало и на присавот на луѓе како тие се гледат некои други, а таа љубопитност да и пак позитивна како што ние гледаме во нашите инструменти, тоа љубопитност ќе има позитивни резултати. Ако љубопитност само чека да најдам нешто што ќе креира нови проблеми, тоаш не е веќе љубопитност, него има други некои тешки сценарија. Значи, ако треба со еден збор, ја би рекол љубопитност, нормално со цел да научиш нешто ново и да хармонски, како што е музиката организирана, да се и ние живееме во ова поднебие. Благодарам, Агин. Дуња, истото прашање и до тебе. Која е твојата позитивна порака? Како да направиме разлика преку почитување на различностите?
Мислам дека единствениот модус е да покажаме свој личен пример во секојдневниот живот. Не само промоција на убаво сорочени мисли и на пораки, туку нешто што практично ќе го покажеме. И повторно ќе речам, уметноста е најмокниот медиум и да успееме еден единствен човек да го промениме во своите примитивни мислења и разлики кои секојдневно се уште постојат, за жал, мислам дека сме на правиот пат. Благодарам многу, Дуња, благодарам Пиро, Агим, навистина за учеството. Џабир, со тебе отворивме, твоја порака за крај во однос на различностите. И мислам дека панел дискусијата ќе ја затвориме со една музичка подлога. Благодарност до Джамбо Агушев, кој исто така беше дел од видеопораките за тоа како можеме да ги промовираме и почитуваме различностите. Џабир? Тама работа јас да бидам последниот во еден ваков прекрасен состав кој и мене лично, но и на организацијата и прави голема чест. Би сакал да се придружам кон благодарноста за вашето прекрасно креативно учество, значајно за нас. Тоа што мислам дека од позиција на представник на организацијата Цивил, која постои 22 години, за која зборував и на почетокот, мислам дека многу е важно да се разбере дека овие пораки, ова тежина во позитивна смисла и креативна смисла на зборот која носат македонските уметници, креатори на јавното мислење, академски граѓани и така натаму. Тие пораки што ги носат овие луѓе, кои се универзални, кои се општочовечки пораки, мора да допрат не само до праговите на институциите, туку треба да влезат внатре во институциите, да станат дел од политиките, од практиките на овие институции, кои понатаму ќе обезбедат простор и ќе им дадат правец на младите генерации. Знаеме дека во овој период многу сериозни закани постојат по демократските процеси, по демократските институции. Уметниците се тие кои секојдневно се наоѓаат на екраните, секојдневно ги читаме на социјалните мрежи, секојдневно ги гледаме нивните креации, нивното творештво, продуктите од нивното творештво, од нивните мисли. И се разбира, личниот пример е многу важен таму. Но да се вратам на она што беше мојата главна порака во овој дел, благодарам што ме поканевте да бидам дел од самото финале, овие пораки на уметниците, на македонските уметници, мораат да го поминат прагот на институциите и да станат суштински дел од политиките и практиките кои тие се водат на највисоко ниво, на национално ниво, меѓу тоа и на локално ниво. Благодарам. Благодарам и на тебе, Џабир. Благодарам сушти наш до нашите гости и доколку не успеавте да ја прегледате, да ја следите во живо нашава панел дискусија, тогаш посетите ја медиумската платформа на Цивил, како YouTube каналот, каде што ќе ги има сите содржини од денешната панел дискусија. Затвораме со Джамбо Агушев. Јас сум Джамбо Агушев, почитувајте ги различностите. Цивилмедија.мк. Слободно, независно, отворено.